Почитувани сограѓани на општина Петровец, во изминатиов период, општина Петровец во ниту еден момент не престана да работи и покрај тешките услови кои ги предизвика пандемијата. Општина Петровец е најуспешна општина по бројот на влезени домашни и странски инвеститори. Во 2021 година општина Петровец стана побогата за 24 нови инвеститори. Во изминатиов период, како најкрупни проекти кои беа реализирани во нашата општина, ќе ги наброиме: фекална канализациона мрежа за населеното место Петровец и населеното место Ражаничино. Изградба на спортска сала за населеното место Средно Коњари и населеното место Катланово. Реконструкција на културниот дом во Сушица и реконструкција на подрачното училиште Братство единство во населеното место Сушица. Изградиме повеќе од 90% на локални улици во сите населени места во општина Петровец. Во наредниот мој четиригодишен мандат, како покрупни проекти ќе ги наброиме: изградба на современ културен дом во општина Петровец, нова општинска зграда, изградба на детска градинка во населеното место Ражаничино и населеното место Долно Коњари, ќе изградиме нова спортска сала во населеното место Ојњанци и ќе ја довршиме канализационата мрежа во населеното место Ојњанци. Исто така ќе ги доизградиме сите локални улици кои сѐ уште не се изградени во нашата општина. Ќе продолжиме со политиките на привлекување на домашни и странски инвеститори, сѐ со една единствена цел, да го намалиме бројот на невработени во нашата општина, а со тоа да ги подобриме условите за живот во нашата општина. Исто така ќе реализираме и други проекти по барање на жителите од сите населени места, а кои не се во нашата програма ставени. Почитувани сограѓани, како досега, така и понатака ќе продолжиме да градиме, да обновуваме општина Петровец, да стане една од најубавите места за живеење, не само во регионот и пошироко, бидејќи вие, жителите на општина Петровец, тоа и го заслужувате.